Силниот ветер и обилните дождови кои го зафатија истокот во последните неколку денови, за среќа засега не направија штети кај овошките. Иако голем дел од цветовите, особено на бадемот и кај сијата се на земја, сепак тоа нема да влијае на плодот, тврдат земјоделските инженери. Тоа се е нормална појава да отпаднат цветовите, да отпаднат венечните левчиња, иначе чашкините, односно чашкините левчиња, додека точници и прашници тие остануват. Сега може се види и на другите тука дрвца дека тоа е фактички таква состојбата. Сепак, очите на земјоделците се свртени кон небото. Нови дождови и евентуален пат на температурите може да им ја уништат маката. Меѓутоа, ниските температури кои може да се појават, тие може да предизвикат оштетување на овошките и на другите култури. За сега штети нема и кај посевите, но земјоделците се во грч поради можноста на нови поплави. Тоа е рис, тоа е се поплавено. И што ја вие навак, крските што се. Може ли да направи проблем оваа поплава? Па со овај дош не може много, има време још за оризна следба. Ама треба се спремат и овие крските, па они сега треба да се орат, ама не може да се влезе у неја. Значи ќе направи проблем овај дош? Овај дош нема, ама ако продолжи да врне, ќе направи. Лани водата беше причина за големи поплави, особено во Кочани и Чешиново Облешево. Околу 1000 хектари беа поплавени, а земјоделците избројаа штета од околу 2 милиони евра.